Powerbox и Gospel се дигитални кабловски ресивери кои овозможуваат гледање телевизиска програма преку приклучување на кабелската мрежа. Ресиверите можете да ги поврзете со вашиот телевизор преку АВ кабел или пак, доколку вашиот телевизор од поновата генерација, преку HDMI кабел, кое поврзување е препорачано поради можноста за гледање голем број ТВ канали во ХД резолуција. Сите промени на ТВ каналите кај овој тип уреди се извршуваат автоматски. Меѓутоа, доколку е потребно, можете и сами да направите пребарување на каналите на следниов начин. Притиснете го копчето Менју на далечинскиот управувач. На вертикалното мени од левата страна одберете Пребарување канали и притиснете ОК. Системот од вас ќе побара да внесете лозинка, која доколку не сте ја промениле е 00. Потоа, од десното мени одберете НИТ пребарување и притиснете ОК. Ќе се појави мени, каде за неколку секунди ќе се изврши пребарување на каналите. После извршеното пребарување на каналите, системот ќе ве врати на почетниот прв канал. Доколку сакате ресиверот да го вратите на фабричките поставки, потребно е да направите фабрички ресет. Со оваа опција, сите ТВ канали и поставки од ресиверот ќе бидат избришани и уредот ќе се врати на почетните фабрички поставки. Тоа можете да го направите на следниов начин. Притиснете го копчето Менју на далечинскиот управувач. На вертикалното мени од левата страна одберете Систем и притиснете ОК. Потоа, од десното мени одберете Фабрички поставки и притиснете ОК. Системот од вас ќе побара да внесете лозинка, која доколку не сте ја промениле е 00. Внесете ја и системот ќе ве запраша дали сакате да го вратите уредот на фабрички поставки. Одберете Потврди и притиснете ОК. Екранот ќе се зацрни. После 5 секунди, притиснете го црвеното копче Power на далечинскиот управувач. Повторно, после 5 секунди, притиснете го копчето Power. На екранот ќе се појави мени, каде за неколку секунди ќе се изврши пребарување на каналите. После извршеното пребарување на каналите, системот ќе ве врати на почетниот канал. Ви благодариме на вниманието. Повеќе за вас. ВИП.